dečko je stvarno mnogo zabaven, družljiv, znači sa nekog koga ću sam u društvo, mnogo je zabaven, znači sa nekog ima stalno pejenje, ni peje stalno. Dečko to je stvarno, znači nemam zborovi što možem da ga opišam. Mnogo sam gord na moj brat. Doma ni pravi žurki se zabavuma i sve gde kaš odi go družam sa nego sum, golema podrška sum mu. И ваш денешен гостен има настапувано на повеќе талент шоуа, но вниманието на јавноста кон себе го сврти со изведбата на песната «Као моја мати» на регионалното музичко талент шоу «Звездите на Гранда». Песна која во моментов има над 1,5 милиона прегледи на YouTube. По многуто е одлични настапи. Тој со својата харизма и одличниот глас ја освои срцата на целиот Балкан и стана еден од 12 финалисти на «Звездите на Гранда». Во денешното издание на емисијата ТВ Профил повеќе детали околу самото надпреварување и својот живот ќе ни открие харизматичниот прилепчанец со прекрасен глас Ален Хасанович. Полюби ме и буди ту, да склопим очи на твом топлом рамену. Полюби ме. Здраво. Здраво. Како сте? Добре дојдовте во Битола. Добро ве најдовме. Ален, драго ми е еве што само недела дена пред големото финале на Звездите на Гранда си наш гостин тука во Битола. Ти благодарам пред се за времето што го одвои и покрај големите обврски кои што сега ги имаш, еве верувам веќе течат последните подготовки околу финалната вечер. Би сакала да поминам неколку часа со тебе со цел да им откриеме на нашите гледачи кои на вистина си ти се разбира да споделиме со нив повеќе детали околу самото надпреварување. Секако може ви благодарам, значи на вас голем поздрав до најгледаната телевизија во Битолата, Орбис телевизија. Голем поздрав до тебе и ти благодарам на поканата што ме покани да бидам гостин во твојата телевизија. Ти благодарам. Ти благодарам премногу. Еве јас верувам дека ќе имаме навистина прекрасни часови поминати заедно. Секако. Со оглед на тоа што ти веќе неколку години живееш во Битола, како тука учеше средно во средното музичко училиште во нашиот град, верувам дека добро познаваш Битола. Секако. И ја познавам и ја сакам Битола. Да, баш ми е драго, еве повторно ќе речам, баш ми е драго што денеска си тука во Битола. Еве би сакала да те навратам на почеток на нашата емисија, но ние средношколски денови. Кога ти тука учеше, верувам дека имаше многу пријателства. Какви се твоите впечатоци од оние средношколски денови? Ах, тие денови, убави денови. Многу беше убаво, морам да кажам, значи Битола е град со некој магичен дух, да кажам, и ја сакам Битола, значи од секој што ме сакал. Кога завршив основно училиште, толку бе врешителен да се запишам во Битола да учам музичко училиште, што татко ми остави желбата, рече, ајде, ке учиш музичко училиште. Учев 2 години тука, прва, втора година, потоа се префрлив во Скопје, се префрлив, затоа што сакаме да живееме таму фамилиарно. Меѓу тоа, ете, сето тоа се испостави, пак останам во Прилеп. И така да жал ми е на некој начин што не завршив тука. Меѓу тоа, ете, драго ми е што почнав тука, затоа што имаше многу квалитетен кадар на професори и тоа си остана така и мислам дека Битолското музичко училиште е едно од најквалитетните во Македонија. Да, јас се согласувам со тебе, бе, доказ за тоа е дека навистина има прекрасни естрадни уметници што токму своето средно образование го започнале тука во нашиот град. Јас верувам дека имаш прекрасни спомени од оние денови поминати тука во Битола. Еве, има ли некоја интересна случка од средношколските денови тука во Битола на која што се сеќаваш, некоја анекдота? Баш би сакала да ја споделиш со нашите гледачи. Имало, секако еднаш се случи, значи
Ето да кажам, па значи јас сум бил дете како и сите, значи малку сум бил бунтовен што се кажува. Има едно другарче кој е малку се скараве нешто, знам дека се случи, јас со ранец го удрив и падна цел шпоре, тој таму што беше цел училица буквално зачеден. Сака да ми избркат од училиште тогаш меѓу тоа. Не се случи, не ме избрка, меѓу тоа ете ме зреволтира тоа другарче, ми малку и се скараве и затоа јас буквално го гајга со тоа. Сега сме пријатели понатаму. Бевме деца и правев многу глупости во интернатот, тука бев во Мирка Гинова, значи. Ти не откриеш некоја глупост од интернатот или да оставиме? Ајде да оставиме, да не речат овој бил будала. Како? Но тоа сум бил такво дете палаво, да кажам, малку бунтовно и тоа. Еве кога си бил во минатото палаво и бунтовно дете, како човек си сега ти, како би се опишал себе? Па добро, сепак сум, се сметам за добар човек, барем и другарите околу мене кои се не сметат ете, за добар и друштвен човек и секогаш се трудам да бидам што подобар кон сите, значи може би не е добро јас да кажам за себе дека сум добар вако вонако сум, меѓу тоа ете луѓето кои се околу мене барем така коментираат и тоа ми е многу драго. Баш ми е така, морам да кажам дека твоите другари не напушти, а не остави, а сами да го продолжиме овој разговор. Со тебе, кога веќе ја спомнувам Битола, еве, колку често ти сега наоѓаш време да доаѓаш во Битола и дали се уште имаш контакт со некој од оние другари од средношколските денови? Секако дека имам контакт со истите тие другари, продолжиме заедно на Музичка академија во Скопје. Ми останаа уште два испити до па да дипломирам. Одлично. Има многу обврски, ќе дипломирав и порано, верувате, меѓу тоа има многу обврски, нонстоп сум на пат. Во неделата барем три пати одам за Белград, затоа ете што се пријавив на шоуто на Звездите на Гранд и тоа носи многу обврски, како и секој шоу со себе носи обврски. И значи се гледам и со моите другари колку можам да најдам време слободно, секогаш сум тука за дружба затоа што тоа ми е драго да се дружам со луѓето затоа што тоа е животот во ствари. Да, точно така. Еве и кога јас сакав да те контактирам и да се договориме за снимањето на оваа емисија, ти беше во Белград. Секако. Да, како што кажа често одиш таму. Еве, кога веќе го спомнавме Звездите на Гранда, регионалното музичко талент шоу, се разбира главниот акцент е да проговориме нешто повеќе од тоа, се разбира. Секако. Освен она каков си бил ти, каков дете и средношколските денови, верувам дека најмногу нашите гледачи ќе ги интересира околу самото надпреварување. Има, како што спомнав, уште една недела до големото финале на Звездите на Гранда. Еве, се подготвуваш ли ти, ќе одиме на победа? Па знаете како се подготвувам, јас сум задоволен што стигнав, значи до финале, верувате дека сум се борел многу за тоа. Се пријавив на тоа, го изјавувам често скоро на сите телевизии, значи се пријавив на сите шоу во Македонија, меѓу тоа не достигнав скоро никаков успех. Не знам зошто е тоа така, меѓу тоа за жал така е, дали кај нас, дали во секоја држава, секогаш мора да излезеш надвор од државата за другите да го видат тој квалитет и потоа сите знаат така како. Точно, значи истиот пример еве ќе го посочам и Боби Мојстовски, тој претходно имаше некој. Да, секако. Имав и јас, имав моја песна, меѓу тоа знаете како, ме знае, ете да кажам регионално во Прилеп и понекој така што ќе ме сретнеш. Иначе сега од кога заминам на Звезда Гранда, можам да кажам дека стварно добив популярност, благодарност до цела Гранд продукција и до сите луѓе, значи таму сите професионалци кои ни дадоа шанса да се пријавиме и ни дадоа шанса да од нас направа стварно професионалци и добри пејачи. Да. Јас морам да кажам, еве посебно би го издвоила твојот настап со песната "Као моја мати" од Здравко Ќурлич, која што има, барем последно го га видов, над милиони половина прегледи на YouTube. Еве верувам дека и таа е онаа песна поради која што поголемиот дел од гледачите тогаш те препозна и остана запаметен. Очекуваш ли ти тогаш на самиот почеток дека ќе бидеш дел од големото финале на Звездите на Гранда? Не очекував, искрено, затоа што и кога беше првиот круг, кога беше, се сеќавам, бев во Турција, бев. Пеев таму, имав пеев во една приватна дискотека на приватна забава. И верувајте, значи бев толку заредна што буквално си викав што ќе правам ја сега во Белград, а си зедов преголем залак, знаете како, како моја мати е една од најтешките песни на Здравко Ќолич и ја пеев, значи пола тон горе од оригиналната интонација, што е значи уште поголем залак од оригиналот. И буквално сам на себе си викав што ќе правам ја сега таму кога ќе појдам, меѓу тоа
ме охрабрија луѓето кои беа со мене, посебно татко ми, ајде ке биде, си се борел за тоа, покажи, знаеш дека си добар пејач, знам и јас, и остави на тоа да го дознаат и тие таму шест луѓе кои седат позади завесите, значи сите тие пејачи, покажи им го тоа. Ете се случи, застана на стејџот, фала му на Господ, значи гласот како да не ми беше зарипнат, ја отпеав песната, не се надев дека така ќе биде, меѓутоа ете се случи. И драго ми е што токму таа песна од Здравко Чолич со текст на Дино Мерлин, затоа што Дино Мерлин е текстописец на таа песна, остави печат некако на мојот почеток и на, ете да кажам, ако смеам да кажам, на мојата кариера. Да, јас морам да признам дека тој настап беше навистина одличен, а дока се тоа коментарите од самото жири, од жири членовите, е ми рекоа дека навистина прекрасно пееш, тоа е она што ние го бараме, навистина одлично, морам да признам. Освен со прекрасната изведба на песната Као моја мати, јас морам да кажам дека имаше многу бројни одлични изведби во текот на целото натпреварување на шоуто Звездите на Гранд. Еве, со кој настап, освен Као моја мати, посебно се гордееш ти? Па искрено, задоволен сум со сите настапи. Знаете како е, може би сите тие песни да ги пеев негде во некој клуб, може би подобро ќе ги отпеев меѓу тоа, кога ќе застанете таму, тоа е... Верувате, тоа студио е лудило, значи лудило огромно. Кога ќе ги видите сите тие луѓе, кога пеете, одмаа ти имат реакција на лицето. Знаете како е, малку некој да се намрсти, гејте така да кажам, одмаа тоа делува на вас, знаете како и... Не е лесно, верувате, значи не е лесно се настапува таму. И тешко е, меѓутоа со сето тоа се избори. После Као моја мати, најзадоволен сум со песната Плавуша од Кичо Славинец и Гори ватра со Здравко Чолич, кога бев со Филип во дуел. Криво ми беше зашто ме ставија со Филип, затоа што и Филип ми е школски другар, кога се префрли во музичкото училиште во Скопје, учиме заедно. И си реков зашто баш со Филип да бидам во дуел, ние сме сепак и другари, меѓутоа не ги гледам никого нив како конкуренција, затоа што сите сме другарчиња таму, сите се запознавме и драго ми е што 99% од сите нив се добри луѓе, пријатни и природни луѓе. И меѓутоа да кажам дека се сите врвни пејачи, значи верувате дека сите пеат, сите, значи буквално. Еве јас ќе кажам, нека победи најдобриот. Сите сме добри, секој со Господ на секој му дал своја среќа во животот и јас се водам кон тоа. Па ќе видиме што ќе биде. Да, сепак тука нели е многу битна среќата, пред се би рекла дека уште побитни се гледачите, треба да ја дадат својата поддршка. Еве јас ќе ги поканам сите наши гледачи на 12 јули да гласаат за тебе за да видиш победник на Звездите на Гранда. Евелен, освен ако не победиш ти, кој од останатите кандидати би сакал да биде победник на Звездите на Гранд или не можеш да одбоиш? Па добро, секако, еве, ако не би бил тоа јас би сакал да биде Филип, затоа што од Македонија и затоа што ми е другар и затоа ете, со него најмногу се дружам таму. Меѓутоа и со сите други, жал ми е што едно другарче од Босна и Херцеговина, Елмедин Кадрис Пахич, отпадна. Со него, со тоа дете, значи од првиот ден кога се запознав, секој ден сме буквално во контакт, многу добар човек е. И жал ми е што тој го напушти ете тоа такмичење, затоа што и беше многу квалитетен вокал. Меѓутоа, ете, верувате дека и треба и среќа, знаете како, и да ви се погоди денот кога пеете и сето тоа е дел од тоа шоу. Точно така, еве има уште една недела до големото финале. Чувствуваш ли ти некоја посебна трема? Бидејќи сепак продукцијата на Звездите на Гранд одлучи финалето да биде во Скопје, сепак ќе треба да настапуваш дома пред македонската публика, барем се надевам, поголемиот дел од публиката ќе биде македонска. Секако, чувствувам поголема одговорност затоа што настапувам пред моите македонци, пред мојата публика и треба да го покажам она што го знам на вистина и мислам дека е по... И се чувствува секојаш поголема одговорност, да, пред своите луѓе кога си, за да го докажеш тоа што го знаеш, уствари. Меѓутоа се спремам и психички, верувате, се спремам и психички, и физички, затоа што сето тоа треба да се покаже таму. Ке има многу луѓе, преку 12-13 илјади луѓе. Сепак треба да се застане на таа сцена и да се пее, верувате, а тоа не е лесно. Затоа буквално што сум го осетил тоа на некој начин, пеев пред 20.000 луѓе во Нови Пазар на фестивалот Стари град и кога излегов буквално, знаете, сите луѓе вака ве гледат. Знаете како, тоа е малку
Адреналин, ама чуден адреналин, не, знаете како тоа е возбуда некоја која ветера да буквално да полудите на сцена и тоа ми е драго што сето тоа позитивно се изразува кај мене и тоа го сакам и сватив кога застанав баш пред тие 20 луѓе, сватив дека ова е таа работа која сакам да работам и ова е тоа кое ми исполнува и се надевам дека ќе успеам баш онака како што замислував во животот, затоа што тоа ми е сон, уствари уште од мал сонувам за тоа и со тој успех да направам позитивни работи во животот, да можам да помогнам на луѓе што немаат помош. Сакам да правам хумани работи. Не го сакам тоа да глумам сега пред гледачите, да глумам некоја хумана личност, го сакам тоа навистина затоа што сметам дека луѓето сме создадени да им помагаме едни на други, така да заради тоа најмногу го сакам. Да, баш ми е драго еве покрај онаа страна, онај Јален кој што сите ние го знаеме, харизматичниот прилепченец со прекрасен глас, ми откри една друга твоја страна, тоа е хуманата. Еве, се случило ли досега ти да помогнеш, може да ни споделиш некоја посебна случка, еве, ако имаш? Па се случило многу пати, значи, ете така, сум организирал така и свирки посебно за некои луѓе кои им било потребно тоа, па сите кои дошле на тие свирки, сите пари сме ги давале за тоа, значи, се случило доста пати, значи, ете, сега да издвојам посебно, зашто би издвојал сега, значи, има многу пати се случувало, така да... Еве, верувам дека ќе има и во изминато. Секако дека ќе има, дај Боже да успеам и секако дека ќе има. Мислам дека Тоше Проески на некој начин ни остави аманет на сите тоа да го правиме затоа што Тоше, како Тоше нема да биде никој, верувајте, затоа што тоа мислам дека беше посебен човек, пратен од Господ и сите треба да тргнеме кон неговите стапки, како треба да се понаша еден пејач, како треба да изгледа тој пејач и како треба да се биде уствари природен, затоа што сепак јас често кажувам, човек не може да биде ништо друго освен човек. Сите ние сме луѓе, никој не е паднат од Марс и што и да направиме во животот и најголема звезда да бидам, сепак ќе бидам човек од крв и месо како и сите други. Морам да признам, прекрасно кажано од твоја страна и потполно се согласувам со тебе. Ален, кој е твојот идол, на кој естраден уметник најмногу се огледуваш ти? Па, како што кажав, значи, уште како мал, кога почнем да се бавам со музика, најголемите идоли беше Тоше Проески. Меѓутоа, Дино Мерлин, Здравко Чолич, секојаш, значи, сум слушал квалитетна музика, сум се трудел да таа музика да ја примам, што се вика во мене, и да ја свирам и да ја пеам, затоа што и од друга страна сум свирам клавијатури, значи исто така професионално се бавам со тоа. Едноставно целиот живот го посветив на музиката и ете, затоа сакам да успеам. Колку време се занимаваш професионално и со клавијатура? Па професионално, па значи од кога почнам негде професионално, ете да кажем од средно музичко училиште негде, затоа што уште тогаш почнам да свирам, почнам на живи настапи да одам, значи можам да сметам уште од тогаш дека професионално се бавам, затоа што со самото излегување пред јавна публика, тоа можам да го наречам како професионален настап. Одлично, навистина. Еве, ти имаш многу настапи, си имал настапи и пред самото учество на Звездите на Гранда. Еве, како во Македонија, така и надвор од неја, се зголемија ли понудите сега со учеството на Звездите на Гранда? Па да, се зголемија многу. Знаете, тоа е шоу кој е на регионално ниво и буквално имаш и уште две шоуа кои ете да кажам во конкуренција беа на Звезда Гранда, меѓутоа мислам дека Звезда Гранда е на едно највисоко ниво и мислам дека е најгледано. Точно. Од сите три кои беа. Има навистина околна публика што го следи тоа шоу, морам да се согласам со тебе. Еве, освен тие настапи што ги спомнавме дека ти постано наставуваш, сакам да се навратам на шоуто на Звездите на Гранда. Колку си задоволен од коментарите на стручното жири кој што ги имаше во текот на целото надпреварување? Па задоволен сум од сите, знаете како сите тие луѓе си имаат свои фаворити од нас, секако кој настапуваме таму. Морам да кажам дека многу ме засака Ете Шабашалич и Ана Бекута и Драган Стојковиќ Босанац. На сите можам да кажам дека сум им мили драк, ете да кажам, како и сите други што настапуваме таму. Аца Лука се посебен затоа што тој човек, верувате, знае да ве спушти и најниско, знае да ве крене на највисоко ниво.
ете да кажам, и од него и од Драган Стојковиќ Босанац, кој е еден кој ги напиша сите скоро 90% од хитовите кои што се од балканската музика на, на сите тие пејачи кои што седат таму, тој беше аранжер и текстописец на нивните текстови. Од нив имам најмногу трема, значи баш кога ќе застанам си викам дали нив ќе ги задоволам, па ете и Шабан кој што е крал на народната музика, а и сите останати кои беа таму. Значи сите тие пејачи мене ми се идоли, буквално ете драго ми е што сонот полека почна да ми се остварува, сите коцки почна да ми се редат как, како што треба. Меѓутоа сето тоа е така затоа што во животот бев упорен, затоа што еве ова ми е 10-то шоу поред или 9-то или 10-то, мислам дека нема шоу во Македонија на кое не сум се пријавил. Морам да кажам на X фактор дури не ја поминав ни првата аудиција. За жал, не знам зошто, па ете сметајте дали сум квалитетен или не сум квалитетен. Тука стигнав до финале, а на X фактор не ја поминав ни првата аудиција. Се чудев зошто е тоа така, меѓутоа ете така требало да биде. Кога паднав, реков нема шанси повеќе да па за Звезда Гранд да не ни сакав да се пријавам искрено, но татко ми рече, толку си се борел во животот, си се пријавил на сите шоу, ајде уште овде пробај. Знаете, снимив песна, снимив видео спот и затоа реков, ајде ќе пробам сам, без сите овие шоу, да пробам сам да видам како е да се успее. И по иницијатива, значи на татко ми уште на едно другарче, ајде вика пријави се, нема што да изгубиш, ете и се пријави на Звезди на Гранд. Морам да кажам дека ти си доказ во тоа дека упорноста си свеќа, еве сега си еден од 12-те финалисти. И јас сум од тие кои деца кои седеле дома и гледале телевизија и си викав Господе, дали јас некош ќе успеам. Да. Меѓутоа ете со секој труд, со секое вежбање, со секој напор, со секој со сето тоа успехот е неизбежен, верувајте. Баш ми е драго еве што твојот сон што си го имал уште како дете стана реалност, но ќе речам за целосно да се исполни, тука е победата на регионалното шоу Звездите на Гранда. Од се срце ние ти го посакуваме тоа. Ви благодарам од срце. Да, се надевам дека и откако ќе бидеш победник на Звезда Гранда, повторно ќе најдеш време за да направиме некакво интервју. Јас сум тука за вас и за вашата телевизија кога треба, верувајте. Баш ми е драго. Еве, ами како се справуваш ти со сета оваа популярност што ја имаш сега послед околу Звездите на Гранда? Смета? Па не ми смета, искрено ми годи тоа. Драго ми е што покрај постарите луѓе што ме застануваа, значи да кажам момчиња и девојки, многу ме сакаат малите деца, значи тоа ми е многу драго. Знаете, кога ве сака мало дете, тоа е тие имаат најискрената љубов. Да. Тие не знаат да мразат, а знаат да сакаат. И тоа ми е многу драго. Тоа значи дека тоа е за мене најголем успех, верувајте. Тоа е за мене и тоа е едно големо богатство. Да. Како што кажав, морам да се навратам на тоа дека дел од твојот живот, односно оние 2 години ги помина токму тука во Битола. Кои се твоите најмилени места? Тука во Битола? Тука во Битола, да. Па, има многу умилени места, значи ете овој парк, буквално го сакам многу затоа што многу тука време сум поминувал со другарите и другарките. Интернатот, сека тој интернат, Широк Сокак и цела Битола, буквално Битола е посебен град за мене, верувајте. И так. Да, бидејќи Широк Сокак е познат на секаде, кај сите голем кој туристи доаѓаат тука, еве јас верувам дека во тие средношколски денови многу често си поминувал сега, на Широк Сокак и во некој од кафулињата, па предлагам да направиме на прошетка ни Широк Сокак и да се освежиме со некој сокче, да го пуштиме, да го продолжиме нашиот разговор во една попуштена атмосфера. Секако, може, одиме таму.
Елен, јас морам да признам дека навистина уживам во твое друштво. Еве, уште еднаш ќе повторам дека баш ми е драго што одвои време да бидиш денешен наш гостин тука во Битола. Би сакала да те запрашам, од каде твојата љубов кон музиката и кој го препознав тоа талент? И јас, драги мои, уживам во друштвото на оваа прекрасна дама. Морам да признам, многу ми е драго затоа што многу е пријатна и добра. Ти благодарам, навистина ми изненадиш. Од каде љубовта кон музиката? Таа музика, музиката е чудна работа, како секој човек ја сака. Мислам дека човекот се раѓа со музика и фала му на Господ што баш затоа што сум музичар, тој талент го наследив од татко ми. Затоа што и тој може би на некој начин стануваше да биде музичар, ете тоа не му се оствари. И тој талент го насочи кај мене и тоа ми е многу драго и ете, стана будичар. Да, одличен си во тоа, морам да признам. Еве, колку тогаш на самиот почеток ја имаше поддршката од твоите близки, верувам дека татко си секогаш бил тука во секое време да те поддржува, но се разбира кога мислам на твоите близки, мислам и на твоите пријатели, твоите останати родини. Колку те поддржуваа во оваа работа? Сите ме поддржуваат уште кога почнав како мал, значи ме поддржувале, мојот татко, мојата мајка, посебно татко ме затоа што ете на некој начин тој сакаше да биде музичар и многу својата желба, многу му беше желба јас да станам музичар и ете на некој начин да не кажам дека ме форсираше, меѓутоа стварно огромна желба му беше да станам музичар затоа што преку мене на некој начин го ствари својот сон. Да. И ето тоа ми се оствари мене сонот, ми се оствари него и тој голем труд кој што го вложив јас и кој што го вложи и тој, ете, почна да се остварува. Благодарени, ете, се кој што кажува, фала му на Господ, затоа што Господ е тој кој што ја одредува судбината и... Точно. Се кој што го викам тоа. Да, вашиот татко, ќе речам, како што кажат, и еден од кривците, поради кој да, што ти сте пријави така, на Звездите на Гранда, ебе сега... Сегде со мене можете често да го видите на емисиите на Звездите на Гранда, да, во бекстейджу, значи сегде со мене, буквално на сите свирки. Кога му е бучно во дискотека, оди спија околу и ме чека. Тоа е, значи, ете, родите. Да, точно така. Баш ми е драго, еве, што така, што потполно и целосно имаш поддршката пред се од твоите родители. Освен што ти прекрасно пееш, исто така пишуваш и песни, пишуваш и музика, исто така пеќе е изврснено твојата прва песна. Па кажи ни нешто повеќе околу тоа. Па секако, значи, како што кажав, целиот свој живот го посвети на музиката, затоа и се школував. Пишувам текстови, музика, правам аранжмани. Уште од првата песна се појави како кантавтор на мојата прва песна «Кад си мене рекла иди», со македонска верзија кога сватив. Драго ми е што публиката ја прифати таа песна. Многу луѓе се пронајдува во таа песна. Имам уште песни напишано, можам да кажам, над 50-ти на текстови, музики, аранжмани, значи комплетни песни. Сите тие ќе бидат снимени, сега тоа треба време за да... Знам дека сега си насочен околу последните подготовки за големото финале на Звездите на Гранда, но дали во скоро време, бе, доколку не станеш победник на Звездите на Гранда, ви може ли да очекуваме некоја нова твоја песна? Па секако, како што кажав, како на сите што им е драго да бидат победници, така ми и мене, ето се надевам. За се во животот се надевам, па и за тоа се надевам. Да не се надевам, немаше да стигнам до тука каде што стигнав, меѓутоа секако треба да се покажам на 12 јули, затоа што настапувам пред своја публика и треба да докажам дека знам и умеам нешто и да го оправам тоа што стасав до финале. И се до тоа се надевам дека ќе добие добар резултат. Да, јас се надевам искрено дека ќе победиш на Звездите на Гранда. Мој фаворити, ќе гласаме за тебе. Благодарам. Уште еднаш ќе ги повикам сите гледачи да гласаат на 12 јули за тебе, да ја дадат својата поддршка во што поголем број. Еве, јас сигурна сум дека имаш фанови не само од Македонија, туку од целиот регион, ете со сета таа популярност. Верувам дека и пораките на Facebook се во се поголем број од страна на девојките. Следното прашање, мислам дека најмногу ќе ги интересира девојките. Дали Ален е заљубен и дали има во моментов девојка? Ален не е заљубен и нема девојка. Слободен е како птица. Па девојки, фрлете се, нафрлете му се на Ален.
Па, тука сум секако. Секој е време. Секој е време. Добро, кај може да те најдат освен на Facebook, телефонче да му оставиме? Во Битола. Па да, стварно сум често во Битола, затоа повеќе сум во Битола него во Прилеп. Затоа нешто ме врзува за таа Битола, верувајте, значи Битола ја сакам многу. Прилепо сакам секако, меѓутоа ете, Битола сум почесто многу, тука сум често затоа што имам многу другари и другарки и тука често се вртам, да кажам. Да не размислуваш може би да се преселиш во градот на конзулите? Па, не се знае тоа. Точно, животот е непредвидив, све може да донесе во твое време. Точно така, Але. Еве, како што кажав, големото финале се наближува. Со кој репертоар тебе можеме да те видиме? Ке пееш ли, може би, македонска песна? Ке пеам македонска песна секако, затоа што сум македонија. Ке ни откриеш која? Секако, па... Ке видиме. Стварно не знам која песна. Имам уште 2-3 дена да одлучам. Знам дека сигурно ке ја пеам као моја мати. Затоа што ете таа песна ми е печат и 90% од публиката ми рекоа ајде повтори ја таа песна повторно. Повтори го тој настап и сакам да го повторам тоа пред таа огромна публика и знам дека сите ќе пеат. Тоа ќе ја пеам и мора тоа да се повтори, верувајте. Јас мислам мален дека ќе го направиш прекрасниот избор, еве доколку на звездите на Гранд ќе отпееш токму таа песна као моја мати. Еве во текот на целото надпреварување, дали некој ти помагаше при изборот на песните или самиот одлучуваше кои песни ќе ги пееш? Па, повеќе одлучував самиот, ете баш затоа што знам што ми лежи, затоа што сум се школувал цел живот за музиката. Знам што ми лежи, знам каква песна треба да отпеам, знам која интонација треба да си ја дозволам на себе си. И меѓутоа брат ми секогаш го прашувам, затоа што брат ми се слуша многу музика, не е некој талент. Мислам дека ќе биде рапер. Да. Мислам дека ќе биде рапер, затоа што го бива за тоа. Меѓутоа се срами сега, не сака да кажувам, јас сум тој кој ќе го изнесе на едно стејч и кој ќе бидам кривец да почне да рапува, затоа што мислам дека има талент за тоа. Да, јас се надевам дека во скоро време веќе видиме некој задници. Може некој да ја цега го предлага тоа, ќе видиме. Да, на вистина би била одлична идеја. Еве кога веќе спомнав дует, со кој членовите на журито ти би сакал да снимиш дует? Па, со кој од членовите? Да. Па, пред 2 дена снимивме дуети со Лепа Брена, снимив не своја песна, снимивме дуети кои се веќе Лепа Брена го снимила со Мирослав Илич и со Ана Бекота исто така. Со Брена ја снимив Еден дан живота, а со Ана Бекота Треба и времена и времена. И презадоволен сум, верувајте, значи, ете, сам на себе си вика мален, ете, со оног почнува да ти се остварува, фала му на Господ и се надевам дека ете, на 12 јули ќе ми се исполни сонот. Дај Боже, твој сон да стане реалност. Повикај ги гледачите да гласат за тебе. Драги мои гледачи, убави битолчани и битолчанки, сите ја повикувам, драги мои, да ме гласат на 12 јули, верувајте, затоа што тоа ми треба. Гласете за мене затоа што со тоа ќе ми го остварите сонот, затоа што тоа го сонувам цел живот, а јас ќе ви возвраќам со моите песни и ете на моите концерти ќе ја разменуваме таа хармонија и таа фасцинантна енергија. Јас, Ален, исто така од цел срце ти посакувам да бидеш победник на Звездите на Гранд. Еве, во скоро време можеме да те видиме и на Пиво Фест. Секако, значи, на 19 јули ги повикувам сите, значи, кои се љубители на доброто пиво и на добра раскара во Прилеп. Исто уште еден од соновите ми се оствари да настапам на истиот стејч со Дино Мерлин. Настапувам на последната вечер од Пиво Фест, на најбурната вечер можам да кажам, кога има најмногу публика. Ова година се очекува повеќе од 130.000 луѓе. Ќе биде енергично, ќе има адреналин, ќе има, верувајте, од двајче. Со кој настапуваш таму? Па добро, ќе пеам поп-рок музика, забавна музика, ќе има нешто и балканско, да кажам, може би турбофолк некоја песна, зашто да не, затоа што публиката тоа го сака. И подготвувам нешто добро. Знам дека публиката ќе вриска и ќе пее, верувајте, затоа што не знам дали сте биле на настапите кои што настапувам јас. Јас сум тој пејач кај што се залагам публиката секогаш да ме пее и секогаш публика да се помине добро и кога ќе заврши настапот публиката повторно да ме бара и затоа настапувам толку често и да. Сите газни ме бараат. Значи, тоа ми е многу драго, ама и јас се трудам за тоа да биде така затоа што
та публика која доаѓа во тие клубови доаѓа да се забавува, а не да седи да спие. Значи, и јас сум тој кој што е задолжен да ја натерам таа публика да пее, да им го разубавам денот или вечерта и тоа. Ја сверувам дека сите кои што оваа година ќе дојдат на пивофест ќе уживаат во својот настап, а сигурно сум дека сите со нешто во одушевување го очекуваат и твојот прв концерт. Се надевам еве после Звездите на Гранда кога ќе извадиш определен број на песни, ќе можеме да го очекуваме и твојот концерт. Верувам дека тоа е уште еден од твоите сонови. Секако, како и секој пејач и јас го сонувам тоа, значи. Да. Меѓу тоа јас сум, верувате, задоволен со себе во животот што сум постигнал, па така и со Звездите на Гранд. И тоа е тоа, се надам дека секој дојде на едно одредено ниво кое јас го сонувам. Исто така морам да кажам дека изгледаш на вистина прекрасно. Кој се грижи за твојот стајлинг? Кој одлучува? Дали може би ти самиот или се до тоа е препуштено на некој тип? Па знаете како, јас сум човек кој го сака ете некој тој джентлменски стил. Може би за некого тоа изгледа, знаете, сум скушнал реакции како луѓето викаат зошто се облекуваш така постаро. Да. Јас не мислам така, а имаше луѓе, значи на Звезда Гранда кои се грижаа за мене. А тимот од синьори, момците, тоа е македонски бренд, значи кој располага со стилисти од Америка, стилисти од Лондон. Луѓето си ја знаат буквално работата и мислам дека се прекрасни, голем поздрав до нив. Мислам дека одличен е твојот стил. Благодарам, ви одлично изгледате и благодарам. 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 Во која комбинација ќе го види мале на големото финале на 12 јули? Мислам дека ќе бидам баш ќе блеснам во моделите на синьори. Во едно смокинг одело кој што ете да кажам кој што го носат VIP фаци, одело кој што се гледа на модните писти, значи на модната сцена и на многу модели во Италија, во Америка, значи мислам дека сето тоа се задолжени тие. Јас не сакам да се грижам за тоа, тие се професионалци за тоа и ќе ме средат. Тоа ни најмалку дека ќе изгледаш прекрасно. Еве, дали може би ќе очекуваме некој изненадување на сцената, на големото финале, може би некоја кореографија или перформанс? Да, или сепак ќе оставиш на тоа со твојот прекрасен глас да ги оставиш повторно срцата на тебе? Секако, знаете како, секогаш јас сум полн со изненадување. Последниот пат сега во 6-тиот или 7-миот круг легнам на сцена, значи не знам дали. Па сега таму е финале, не знам дали таму ќе легнам. Не се знае. Ќе се потрудам да биде се во најдобар ред. Најголемо задоволство ми е публиката да ја видам како пее. Да. Не остава, значи, сите во неизвестност до 12 јули, ќе очекуваме со нетерпение, да видиме што ќе ни изненадиш. Благодарам на поканата, бидејќи, але нашето време полека истекува. Јас на вистина уживам во твоето друштво. Јас уживам повеќе него ти. И благодарам, ти срце. Еве, ти посакувам премногу успех. Најголема желба и мене ми е да те видиме како победник на регионалното музичко шоу Звездите на Гранд, па на самиот крај би сакала еве уште на заеднички да ги поканиме сите гледачи. Еве, аз би ги поканала сите гледачи да гласат на 12 јули за тебе и да ја дадат поддршката во што поголем број. Секако, уште еднаш ви благодарам од срце, да сте ми здрави и живи, што ме поканивте да бидам гостин во вашата емисија. Во мојата, во Битола, ете, ја можам да кажам во мојата Битола, затоа што многу ја сакам Битола. Еве, драги мои битолчани, уште еднаш гласајте ме на 12 јули, затоа што ми се потребни вашите гласови, затоа што без вашите гласови нема да достигнем ништо. Затоа гласајте за мене и ќе ми го остварите мојот сон, а јас се видам уште нешто за вас. Битола, мој роден крај, во тебе сум роден, мене си ми драг. Битола, мој роден крај, јас те сакам, од срце знај. Те сакам, чао, чао. Браво, Ален, морам да признам прекрасно изненадување за крај на нашите Секаго. Гледачи. Ти благодарам уште еднаш. Може вака да бидам господин мој. Мило ми беше, господин во секоја смисла на зборот. Почитувани гледачи, гласајте за Ален на 12 јули. Сега на ме, чао, чао. Чао. Не верујем ја.
Bosanac, 4 Ana.